Anghisazva margisi shatumce kandayali nu pot realizat. Краснува хиба дефинат скуполу а vostru, care vrei să lua junțeți, atunci n-aris puteți să ticăsiți cât multu puteți să adrați. Au astfel a nostru de azi, cântatorul Toșe Proievski, cântator cu carieră internațională, cântator de toate generații, are scupo definat. Tora cântă pop muzică, a tuinitorul, cum zice el singur, vas continuează cu muzică serioză. Toșe Proievski, cu a lui aleaptă boate, preadusi multu de afirmare ale Republica Macedonia, nu maștu Europa, maș malargu. Toșe, tu chirolul de Tony putem să zâm că tine ai tu plan să lăctești a ta paranuma, schema tu tornie a ta veacă paranuma armanească. Desi poți să spui ceva mamul puti приятела familie voastră. Еваха, добър ден пред се на сите. Јоеско Арман, влав сум јас, ама многу тешко би можеле да комуницираме влашки со оглед на тоа што немам со кој да разговарам овде во Скопје. Кога сум во Крушево, зборам со мајка ми и со татко ми влашки, ама многу ретко сум таму, многу ретко се тие тука, така да веќе осетот за, го разбирам целиот јазик, ама осетот за комуникација веќе е значајно намален. Што се однесува до презимето Проја, моето право презиме, уствари, кое го променил дедо ми, уште од дедо ми, чие име носам јас, Тодораќ Проја. Размислувавме ради звучноста на презимето Проја, кое ми е уствари на некој начин оригиналното влашко презиме, ми беше позвучно и некако размислувавме дека е поприфатливо за пазарот надвор. Со оглед на тоа што почнувам веќе да снимам англиски албум и размислувавме дека како шорткат на името мое би било интересно да стои презимето Проја баш такво кратко и звучно како што е. Ама после тоа размислив дека сиот успех во кариерата ме следи со презимето Проевски, нема потреба од накнадни некои промени на презимињата. Јас сум си Проевски така како што бев, влав и тоа е тоа. Значи единствено заради звучноста на презимето. Мато сони паранумава сармана како мјасе тораш. Шива сарма. Да. Спомним дей сега информации за тем ти историјата фамилија ваша, да ју сум винит сило краво што папањ пара папањ. Уште од дедо ми и од прадедо ми живееме во Крушево. Значи нашето потекло е негде од границата од Грчка према нас. Дедо ми знам дека бил многу богат стопанственик и бил еден од ретките луѓе кои го подпомогнале Илинденското востание со не знам колку златници таму. Пишува во книгата на Кочото Пузовски, кој е уствари од Крушево, запишан како Тодораќ Проја. Јас уствари го носам името негово. Деси после спомним кад си ера бана манинти канда ја чорот за тем, кад си Джокора Джокат, тој ќе ролу канда ја рајла с колија примара. Апсолутно со се занимавав. Значи најмногу се дружев со другарите во мало, со другарите кои ми се и ден денес другари, што ми е многу битно, значи другари кои сакам да ги посетам и се трудам да им обезбедам доволно внимание при секое мое заминување во Крушево. Игравме различни игри, значи најчесто бевме во малото, игравме традиционална игра која се викаше пам-пам, правевме пушки самите и се криевме по тешината на куќите, идеални беа куќите баш за водење на детска војна со пластични пушки и со дрвени, јас имав дрвена, сам си ја направив. Дesi mi desta că tale jocuri era mai interesante decât să tem șorii tu rolul de azi sunt cu computer. Апсолутно. Мислам дека фантазијата на луѓето кои растеа во една таква
средина, односно на децата кои пораснаа во една таква средина, вклучувајќи ме и мене. Мислам дека нивната фантазија е на многу повисоко ниво развиена отколку треба да се познава компјутерот, апсолутно. Денес е време на компјутерите, ама мислам дека треба да најдат децата што растат сега со компјутерите, треба да најдат доволно време да се качат на водно, да излезат во природа, да живеат здрав живот. Care avea naima mare influență pe toalet a esta cali di bana. Татко ми дефинитивно. Татко ми со оглед на тоа што првиот чекор него при запознавањето со Григор Копров, тогашниот и сега еден од најголемите композитори, рака на срце. Првиот контакт беше негов, првата молба од татко ми према Копров се случи тогаш. Во врска со мене, тогаш беше откриен на некој начин мојот талент и желбата моја да се занимавам со музика до тогаш. Несвесно ја сакав музиката многу, несвесен дека еден ден можам да направам нешто со тоа и дека сум баш толку талентиран, што би можел да бидам пред се популарна, значи во Македонија, па еве сега и во бивша Југославија цела. Несвесно се занимавам, како што кажав, со музика. Одличен чекор од страна на татко ми беше тоа што беше навреме и правилно увиден талент. Deci de familia ta are și altă te cânta și umșat cu aleaptă bateata. Одлично пеат и мајка ми и татко. Значи, одлично, многу често кога се збиравме порано дома, цела фамилија ми е музички надарена. Почнувајќи од чичко ми Ефтим Проески, кој е најстар од браќата, кој свиреше одлично цук-тромбон, мандолина, заедно со средниот брат, односно брат на татко ми Анастас Проески, кој е во Крушево, и најмалиот брат татко ми. Се сеќавам дека, уствари колку можам да се сетам сега, како во сон, се сеќавам дека порано се збира, пеа заедно, свиреа и јас им бев од страна, така и се чудеа како можам да ги надвикам сите од... Постариот внук кој се вика Кристијан, мислам дека го носи талентот по некој ген, не знам како. Мислам дека го носи талентот на татко ми. Татко ми е одличен цртач и вајар, и скулптор, и гравер на стакло. Порано работеше во стакларата, додека работеше стакларата во Крушево. Има прекрасни дела на стакло направени, значи и тоа е една огромна уметност и мислам дека Кристијан ја носи уметноста на татко ми. Црта одлично, има веќе 7-8 години, а мислам дека ќе се развие тој талент уште повеќе и уште повеќе. La care festival Трота cântaș oficial? Прво на Златно Славиќе пеев со Пап Ломел. Тоа беше влашка композиција.